How's it going, Jeepers? My name is Mark, and welcome to another Dota 2 video. Today we're playing... I don't know, we'll see what we'll play, but we're playing with a friend, and we're gonna play in our language again. So, for all of those English watchers out there, I'm sorry, but I make most of the videos English, so yeah. Let's just step right into it. Можем идти там? Рандом я шум. Так я пишу мид, пока Саши не послал. Cuidas Schmidt Zemi Templar. Que é Medis Drow. Ма блодсикер ке дойде, мислам. Добро, ти зборам за дроу после блодсикер, шо гиде напред блодсикер. Добро, ето. Ти зборам най-боли ти зби дроу. А, е дарк си, да ти ебам модма каунтер. Даре. Chiar e și acu-i de ovoi jungle. Znači, put ge mit ke vidim. A je gore drugo, blok sikir. A, ti vam... Блудскер и друг са те пазва за фарм. Брат, имат... А шо, Дарк Сири ме соло доле? Не скля, не с... Ама и шо тут кайс. Може им пула, ама глед, ако е така требало со Дарк Сири иншен или дуален да сидат као два супорта. Дарк Сир со Драо и... Блудскер со иншен. Не знам шо се глупирали. А, липнул. Лол? Лип. Лик игра. Оу, то има услаг. Това е слава, брат. Не кликай. Какво, няма да съм репорт на Блудсикер. Окей, гъга е за... Това ще да ливне сега Дарк Сирот, да не игра сега. Пустори, нека играваш, а ке ни се ръчуне за победа. Какво и дай, ке ни се ръчуне за победа.
Много стацио и рекордят, мисля. Да. А, да, много рано ли. Е, па, джаве губи време, не се речува. Ке се речува, ако, и, ако продължи да играм ще на 10 минути. Ако бе, тоа беше. Отлично. А. Защо го вест, бе? Що направи интернашнл, кога има игри пак? Връзка. Влезика в емоции. Влези без инвайт. Чакай един инвайт. Може се издесело тук, бе. Може ботл да користи. Ajde. Ola. Jebri maci, da ti bom glata da ti. Minutes, break it's after face.
Păi, ce e vreodată? А зашто брекетцов сами се катастрофа? Шо е со брекетцов оваа година, бе? Катастрофа има. Знам дека беше менја нешто, а не има што. Ова е многу сменја за системот како се пласира. Против Нјуби, после Нави игра против Победникот. Некако не ми е... Много е различно. Ја е за денеска. Од 18 до 21 е мини венет, но 21 е најфинале. Осумнаести апер брекет си игра, 19 ловер. 20 се собираат од двата. А? Кој бе? Кој е овир? Навеки ги скинат тие се шо ги спонат. Че, кој бе? Да, овие се послави. После против IG, брат. Бе, Тайтни ги тепа Нави. Нави сега за паната га дига. Нема да изгубат сигурно. Брат, не знам дали ке тепаат или ке губат до сега секоја година се у финале. Леле, добри рандомс. Што е со рандомс? Тие рандомс. Супер им се падна. Марче? Е? Ти си на Урса? Урса да ми си игра. Да. Не, некако многу тивко се слушаш. А, спидеш бекер? Се е супер. Може Урса? Ајде ми нека спидеш. Не знам да не... Имаат ново Disable, тоа не знам бакаво ќе биде. Окей, мид... Фейкер ќе те сапорт. Ја си взем тајни, ја? Не. Диги што взема Војки Мортред, бе да ти имам планувате. Ке знам Денге. Ај Шадов не ти играм, го не имам играм. Ако беш... Алло, добро. Ја не знам, а че и ти... Леле, маци шо не зема ти бе Мирана? Абе...
Gledaš, je nenormalni ne si. Vidi, 20 dole. Odlično. Evo ova, neka dojda ti screenshot. Perfekcija. I što sad treba se suportati? Vidi go, počnal so baš, brat. Znaš kogo je ovak, je gubiš. Ej, nemoj steći. Ajde, ostaj, suportaj ga, man, ako nema tipa partijeta za nas posle. Koji me kiri od njive? Samo... Ovo je anti-mage. E pa... Neka ne se farma i gota. I naša kje bi da može biti. Lele, dobar damage. Lele, kako? Trilin gore. Ovdje se tryhard, za? Ili imam nekoj malo lag, ne znam zašto. Ali... Nije naravno. Če je malce? Morče, dobro je, morče. Aj, može. E, tako. Lele, katastrofa je se. Počnem da mi trgna dobro i se, ne. A glavan ti meče te pa dođu kakvati. A veki. E, dobro di, imam fardovi, dobro. Beži. A, to je mora na gank ili to dobro vida. Jak je da vam da fatam u stvari šoke. Thank you.
Idem gore. Ide dole, sa... Ma, ti idi be, brat, dole. Kaj je mrtre da ti ovoj ghi ostaviš? Gledaš debili se. Se kara za parno. Idem da ghi tepam na malce i ti znam... Иди доле, ой не може со Dark Sears ово или со Timber. Не може шанс има. Кой бе Dark Sears? Со Timber, да. Прошлата беше Dark Sears. Да. Прошлата... Има исти играч от предходна партия? Не, но им беше Dark Sears. Кай знаеш? Идам сега по той дечка, да. А Маци, ти си доле? Или идеш? Не, не съм я. Ајде ќе, ако треба ќе те почекам, не ми уше пола јам за инвест. Нека фарм антимейд со 30 демидж за лојдам. Да му мавнеш стан мртов е, не бе. Не може да фарм овој тим. Кога ќе пеќа? Про. Ей, есе сме? Ей, извини. Бев доле да ганкам, нищо не видов. А не убив ли ни раштата, бе, да ти имам пак от откъв изкочи. Мамче! Да дам доле? Оставай, хорошо. Имам хейс. Абе, да се кажеш, че не имам хейс. Си, да доле ке малко. Имаш стан? Ай, идем. Айди. Стан? Стан готов е. Уф, бра. А, е кула. Четворица се горе, бе, дай тоете. Овој па, што ми го взима курирот, бе, вардови не можам да взимам. Ре, горе сум. Слип и да го тепаме. Там ти. Слип. Ovo ćemo moram. Abe, ovo ste go kuriru da ti imam kurvata skapana, da ti imam... Što kurnivo pipa da mi... Majkata više pička da... Udram be čiča, pa posle begaj. Abe, puk dole, puk dole. Ne znam sa runata je zem... Ej, ko je ovaj? Ancient Apparition. Не знам дали да го бркам, ама нема никој со него. Нема да го стигнам, барем еднаш да го мавнам. А, нема никој со него. Зашто бе? Да, да. Ајде бе, вој да ти има момиче, да кај си. Не отиде, добро е.
je kritna iluzija do fričkom materija z gazom. Tri leve... Vidi go, nema nijedan backtrack, brat. Zbilno. Da. To je što je svojio. Nov build, brat. Dobro, barem ghi te pat gore. Ale tri lini ghi te pat me i kula im budna. Mi-a mi-a čepno na... Na slinio video u stvari kula. What, Mike? Welcome. I put the dark sun. Marko, pazi se, mi dovi ih snimamo dvojca. Saki di najne? Nekad je najne. Zemi im visot, ќе го тепаме рашто. Ке динајне ми е гајле. Чеј ќе се преправам да ме кидам навака. Ај се. Его пак отиде. Ау, ши бе. Ај да бегам. Бе, шо... Да не дадеш... Ако те дай ват, ке ги тепам, ама нема да... Да се... Дай ват. Опа! Ајде. Упс. Где чеш ти? Фокус новой? Не може. Нямам за хилка миша. Ме сфокусираат много, требаше на стринт. Треба да се враќам сол зле нај зебано ми е. Даш либлен сол кивен, сука. Нема да го пием, ели? Немаш стан? Да ти ебам. Идам на лобион за 20 секунди. Руна види дали има? Ту. Нема. Не, горе. Але бе, ке ги тепам, имам за 19 секунди манаќе. Ти часто слот, пачаво, следа да... Дојте на рамо, имам 50 секунди мана. Добри солски взем од нив. Ствари овде, ако има... А дај да... Чарти, пачаво. Сја ги дам, бе. Ај да ти бам, нема крипци. Дојте ти на рамо. Ај бе, па бутете доле, шо? Ако дојдат, го јаде. Маци, не се појавај тие бе, нека седи овај само, ќе му дојдат од мој. Ја еден слипнувам, друг го тепам султиот и на трет стан. Слушаш, Маци? Или пак кула ке зеја, не знам. Ева, овај ќе се залет. Маци, ако имаш свап, свап, не ви му ебаме, Маци. Ајде, Маци, свап. Еги. Ко дупна. Тоа го треба. Ајде пуш. За 9 секунди пак ме... Тоа е тебе пуна. Ајде ви да дојдат шоу, ќе ги из... Ајде, скайпот. Отиде. Čekaj malce, be, drugare. Ne možem join call na Skype, what the fuck? Onda...
nema ni runa. Пак ги изгубив сите соус. Ами я знам магия да ти пуштат. Осте глупаци. Ко губиме против овие треба. Ами палят 200 гол за дагер, бе, да му имам майчето. Юк има все дагер в обичето, бе. Ни шупчат в мисля. Ааа, види да ти войт. Антимиджът го снима. Кой левел е? 8. Па горе беше попарен още. Ева катастрофа. Каде бе, Мортред? Айде бе, файт, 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 файт. Го, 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 го. Го, го. Защо пичкава не иде да ти имам? Така да ти вземам да се вземам. Повикам се за теб, оле. Дай бе некои, овој мид свапни го, маци. Ми трябва 150 голд, два го бием. Свапни го. Тега не имам прени. Дай горе. Дърш, малко. Немој, Марко, немој 150 голд. Добро, барам дай да ден најнова, ми треба солде. Добро, еден крип, после еден криш. После шо садиш. Лије. Да бе, да. Каде бе? Војд, а бе брат, не си толку опа. Мислам, малце си, ама не си толку. Ај да тибам се заја. Е, е, ова е. Сука. Колку трябва? Ама курирот, леле, леле. Кула губило, тука било. Майку да бебе, пичка бе, да ти бе там. Това е косет. Абе, да, после ме казвам. Взимам маци Вардо и я 15 пати. Айде, лой, шо ти бе. Кой доага? Антимич. А, не, Рашта. Добре, после Вардо ви. Не бе жив е, само пишува доле дека ќе се респоне. Ова грешка прави пако бе. Да, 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 да. Купи, бегај. Ой, сука. Чекај, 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 нешто ја взевам. Нешто, нешто, ништо. Еба, браво! Дојди, пиле да те лизнам. Take my hand and go. Ванти Хил?
Ке ти стави улта и мртъв си. Епа, толкова му геф. Епа, добро е. I come. Opa! Opa, opa! Čekaj. Nein! Vaj! Suka! A, ak je mu stil nešto? Čekaj, zapravo nešto. Nein! Report AMA i AA, please. Run. Why you not check run? Lazi kupi varde. Imam, samo. A imam ja ulti. Ej, ti jadat gumna? Ej, ovo je realene, ve. Ej, ne, suka. Što pravi ovo je? Kada se vrdovi? Abe. Oh shit. Ай пак много масакрирам, ми ти идат нагоре. Ги видав. Не си... Пак от сега соло кил. Ако да му взема Aegis на овој? Или, стари, нека взема. Look who is farming, bitch. Oh, free kill. Free kill. Neutralec ako ti gubi. Opa. Ajde da ti gubi. Ti dođa drugi, za to nema. Ali više nekoj heks da ti imam majka. Dođi ve, ajde ako si ti imam mataru. Vidimo ti ih tepa. Pa ki ih tepa? Ajde ne ih tepa, ovi je patiče nemoj. Patiče ima raštalo u 20 minuta. Sa jedna krona je mu zbukna. A, evo, saka turnico, prva da ti je ovoj da ti šupači. Ej, Antimic farma. Battle Fury. I Poor Man. Dobro, ve.
Hajde, ke bide. U naredne ne igram buš. Ko je gore? Ajde, Dinena. Opa. Opa. Stuff's happening. Mati, nije mu plaćan. Ja, mana se ja. Pojebao sam ja. Ajde, Mati. Prvo i stan. Već si te strani se pušnati, ovdje tepani se. Lele, nikako. Oh, šajze. Gorišija vojdata. Pa to je vre, nema se kaš. Dobro. Ima pati čašta. Hmm? Pati čašta. Nisi slušaš u bolnici. Ali ima pati čašta. Сейчас ветер разрушил. Да ли има патича, да что там, не знаю. А, има, има. Брат, не се разбира, да ти имам... Какво... Ой... Да, боя. Купи си нов микрофон, не имаш пари, куп те боли. Дабл дамидж. Isto vrčeo. Ej, živ. Ne gubi jedna še si izradila. Не него на. Леле не треба, зошто меджик вон. Добро, ајде. Еј. Добро. Се се прави јак дека им купил раштата вардај. Што? Еј, губио! Што се деси, бе? Ај, нека кјути на трајлен, брат. Аве, што? Ај, немојте троу звака, што кур правите? Аве, мавни не ме. Dodged, suka. Fati go, be. Dečko. Ajde, tko. EZ. Parič. Parič. Timber. Utni drvo pak, aaa, ko pogodi. Kao ti dan ti to, be? Drvo. Ако ве можек излезе тука.
Ne, sea sigurno nema izlaza. Бега не ми кради експер зулти там оди. А Рошан роден е? Изгледа не. Сега јас имам. Каде бе, пук? Да видам как идеш. Нема го бе? Избега. Маци стане врат. Да, ти бам. Е, така. Да войдам си да ги му два удари, бе. Ай да ги... Я мога намести фан. Да, само еден уби. Я мога намести фан. Антито да не прави батърфлай или... Нема ништо. Онака што има како айтем. Прашањето. Не, анти ми ниче ништо. Ма, всеки воева. Почна да тролва овој. Ај Рошан да идеме? Ја иди да убираш. Е, да, и таман ке земе. Ај. Ама има... Опа, не е роден. Имаат вардови, знам. Треба со смок да идеме. Маля вардови, кој вардови мртв? Овие немаат фарм кериња таа, овие се по тој имаат фарм. Таа не. Глево, само да се блинкне мој чисто. Брат. Ora, qual busca minha mãe? Nego. Кај ме антимиджат бе, шума? Мора да има шума, иначе кај фарма? Или не фарма? Марче и Николче има. Рошан, ајде. Да идеме Рошан. Ајде.
Стисни лузите и мај на... Или така, стај ги да не нидат. Мал BKB во... Мој сам. Ово може ке ги убијам. После ке губиот него. Како не лак? Сеја сеја, брат, лагс. И не го фатив. Дагон бе. Каде бе, Войд? Абе, ај, БКБ Војдон нека прави. No shit. Pff. Off the marks. Skype call-o tot ide na hold. Ne znam zašto. Se desi su Skype colon hold. Adam, izviniš. Dečko. Ja ne znam. O, ima drvce tu. Sjećanka. Sečenko. Ah.
интересно. Коментарий нула. Try hard смеса. Интересно почна да не бутка, гари. Сега не може да се врати. Що пред тим бере? What the fuck? Не! Добро. Браво, бойт. То е то. Антимич, идам по тебе. Бето стиже, идеме сад на сатаник. Дедалс ке скипнал. Go one shot на течка, да? Behold! What you want? А тебе ти пойми. Ке ти ебам майка. А тебе пута ебам. Holy blade mail. Radiant victory. Well, thanks for watching, Jeepers. It was kind of weird because the first time we didn't like play after, right after, because they left, but this video is mainly... Oh shit, I just forgot. The button, click here to skip the next game start. I left it there the whole time. Shit. That thing right there. Well, I'm sorry for that. Wow. I hope it didn't change that much. But anyway, it was a fun game. And yeah, that's about gonna do it. GP out.